Пратеникот Макрадули Јани, повелете. Господине Груевски, се надевам дека додека ви заврши мандатот, а тој нема да трае долго, се надевам, ќе одговорите некош на некое прашање. И дека како човек да ве праша, да одговорите едно едноставно прашање, а не она што го имате подготвено за, гледам, Колеги, ве молам да се слушаме, што го доби господинот Китановски како задача да го праша. Господине Груевски, значи, долгот на централната власт кон фирмите во Македонија останува државна тајна. И според вас, констатацијата мали должења, како го третирате ова само за стадионот што должите на една компанија 36,7 милиони евра? Корупцијата во владата толку е голема што 36,7 милиона евра е мала сума, ситница во однос на она што го должите. Не знаете од многу патувања низ светот дека должите кон фирмите во Република Македонија? Дека има 133.000 блокирани сметки во Република Македонија? Воглавном затоа што државата не ги сервисира своите долгови. Социјалдемократскиот сојуз никогаш не бегал од одговорноста, нити некогаш ќе избега. Денес седницата трае, господине Груевски, до 18 часот. Ако би бил коректен претседателот и би ја продолжил колку што задоцнивте, повеќе 50 минути. Еве, кажете го податокот од вчера, можете да го соопштите и во 18 часот. Вчера, колку централната власт должела на фирмите во Република Македонија? Значи, немам дополнително прашање, бидејќи очигледно не го знаете податокот, ама растерајте ја таа мистерија овде од собранието, од граѓаните, небо од јавноста во Република Македонија и нека ви подготват да кажете колку владата на Република Македонија должи на фирмите вчера. Не мора денес. Немам дополнително прашање.